Добровеч. Вие сте повторно со анализата на 24 вести. Вечера повторно тема на емисијата е една од најдевијантните појави во историјата на општеството, педофилијата или сексуалното злоупотребување на мали деца. Имено педофилијата или според експертите едно од најголемите општествени зла се шири во Македонија. Појава која до неодамна најчесто беше поврзувана со западните држави, се почесто се појавува или може би почесто се открива и дома во државата. Застрашувачки е што предаторите своите жртви, малите деца кои најчесто не се во можност да се одбранат, ги наоѓаат во самите семејства, во училиштата или градинките, околу кои педофилите се движат или дури и работат во нив. Откривањето на професор педофил во Средното ветеринарно училиште во Драчево, кој злоставувал над 20 момчиња, ја отвори пандорината кутија и ги разбуди надлежните. Министерството за труд и социјална политика промовираше сајт за стопирање на педофилијата и за борба против неа. На тој сајт се наоѓаат информации како да се препознае педофил, кој може да биде жртва на сексуална злопотреба и каде децата да се обрадат за помош. Повеќе за ова од Гаврил Сирачевски. Стоп педофилија е сајтот што од денеска ќе биде достапен за сите граѓани на Македонија со цел заштита и превенција од сексуално злоупотреба на деца. Сајтот е направен во рамките на акциониот план за превенција и справување со педофилија од страна на Заводот за социјални дејности и Министерството за труд и социјала. Според министерот Ристовски, сајтот ќе придонесе за зголемување на свеста кај граѓаните и децата за пријавување на ваквите случаи. Зошто интернет страна? Затоа што нејзината примарна цел е подигнување на јавната свест, но и со цел мотивирање на децата кои веќе биле изложени на сексуална злоупотреба и педофилија, истата да ја пријават. На оваа веб страна се дадени информации за тоа кој се може да биде жртва на сексуалната злоупотреба, кој е профилот на сторителот. Дадени се информации за начините како може да се препознае доколку некое дете било изложено на сексуална злоупотреба и што уште поважно, информации каде што може да се обратат за помош. Предлог Законот за јавен регистер веќе ги помина двете читања во собрани и се очекува на 16-ти овој месец да биде изгласан. Дел од експертите за 24 вести веќе реагира дека тој се коси со човековите права и слободи со оглед на фактот дека таков каков што е изготвен, задира директно во приватноста на сторителите и не дава објаснување што по одслужувањето на казната на овие лица. Секое право на некој начин е врзано со право на друг. Прашањето за примена на инструменти за заштита на приватноста во овој предлог закон, јас лично не можам да го видам. Во Македонија во 2010 година 47 деца се регистрирани како жртви на сексуално насилство, а во 2011 година нивната бројка е за 50% изголемена. Истражувањата во светски рамки пак покажуваат дека во просек едно од 5 деца е жртва на насилство од ваков тип, а во 70 до 80% од случаите децата го препознаваат сторителот. Овој сајт Министерството за труд и социјална политика го направи во рамките на акцискиот план за превенција и справување со сексуална злоупотреба и педофилија. Според ресорниот министер Спиро Ристовски, негова цел е подигнување на јавната свест за сериозноста на проблемот, но и мотивирање на децата кои веќе биле жртви злото да го пријават. На сајтот исто така има и информации каде децата може да побараат помош. Еве дел од излагањето на министерот. Почитувани, секој почеток е тежок или скршија тишината, побарај помош, помогни им на другите. Ова се првите зборови кои што ќе ве пречекаат на веб страната www или www.stopsrednacrtapedofilia.org.mk, која што од денеска ќе биде достапна во интернет светот. И навистина секој почеток е тежок, а може би најтешко од се е да се проговори за сериозноста на проблемот со сексуалната злоупотреба и педофилијата, а уште потешко ако е злоупотребувано дете. Но Министерството за труд и социјална политика во последниот период спроведе низа мерки кои што ќе ги превзема и ги превзема во насока на кршење на тишината и сега продолжуваме во насока на едукација на оние на кои што најмногу им е потребна помош и како да ја побараат. Зошто интернет страна? Затоа што нејзината примарна цел е подигнување на јавната свест, но и со цел мотивирање на децата кои веќе биле изложени на сексуална злоупотреба и педофилија, истата да ја пријават. На оваа веб страна се дадени информации за тоа кој се може да биде жртва на сексуалната злоупотреба, кој е профилот на сторителот. Дадени се информации за начините како може да се препознае доколку некое дете било изложено
на сексуална злоупотреба и што уште поважно, информации каде што можат да се обратат за помош. Исто така на веб страната постои блог преку кој сите посетители ќе може да поставуваат прашања на стручниот тим на Заводот за социјални дејности, а поднос на истите ќе им се одговара од стручните работници. Мораме да констатираме дека податоците се загрижувачки и говорат дека едно од пет деца во Европа е жртва на некоја форма на сексуална злоупотреба, односно сексуално насилство. А во 70 до 85% од случаите на сексуална злоупотреба, жртвата го познава сторителот, кое што е лице од непосредно обкружување на детето, пријател или член на потесното или поширокото семејство. Министерството за труд и социјална политика изготви предлог закон за посебен регистар за лица осудувани за кривични дела сексуална злоупотреба на деца и педофилија, кој што ги помина првото и второто читање во собрание и се очекува на 16-ти овој месец собранието да го усвои предлог законот, пошто ќе следува изработката на овој регистар и негова јавна достапност во наредните 3 месеци. Согласно активностите предвидени во акцискиот план за превенција и справување со сексуална злоупотреба и педофилија 2009-2012, Заводот за социјални дејности со поддршка на Министерството ја изготви оваа веб страна www.stop-pedofilia.org.mk, бидејќи денешните деца уште од најрана возраст се дружат со интернетот. Интернетот на децата им нуди можности да учат, да го истражуваат светот и да контактираат со своите врсници. Токму затоа и го одбравме овој начин да бидеме поблиску до нив и со нив да ги споделиме сите информации кои што може да им помогнат да не станат жртви на сексуална злоупотреба и педофилија. Пред неколку дена Министерството за труд и социјална политика најави формирање на регистар за педофили, каде ќе бидат запишани сите 68 педофили кои казната сега ја издржуваат во Идризово. Гласањето за овој закон ќе биде наскоро, пошто ако биде изгласан, тој ќе стапи на сила. Значи, ние сите активности мора да ги превземеме од кога законот ќе биде практично ќе стапи на сила, бидејќи тогаш можеме и официјално да се обратиме да ги побараме податоците од управата за извршување на санкции, од затворите и нормално од Министерството за внатрешни работи, оној дел кој што се однесува на личната идентификација, односно фотографија од сторителите. Во овој момент, значи, можам само да кажам дека има една неофицијална бројка, но не би сакал да ја соопштувам, затоа што се уште законот не е поминат во собрание и не можам да се служам со неофицијални бројки. Меѓутоа, како што споменав, очекувањата наши се законот да се донесе на 16-ти овој месец, во рок од 8 дена да стапи на сила, а ние веќе после тоа во наредните 2-3 недели веднаш ќе се обратиме и ќе ги добиеме сите потребни податоци. Не станува збор за огромна бројка на сторители осудени, меѓутоа сите кои што се осудени за ова кривично дело и сите оние кои што се на издржување на казна затвор ќе бидат обезбедени со име, презиме, со фотографија и онака како што беше презентирано во изминатиот период како ќе изгледа регистарот. Минатата година колку деца биле жртви на педофилија? Во 2010 година беа регистрирани 47 деца кои што беа жртви на сексуална злоупотреба. Во 2011 година имаме зголемување за отприлика 50% на оваа бројка. Меѓутоа има и се уште случаеви со кои што паралелно се работи и се појавуваат во статистиката во двете години. Меѓутоа, морам да кажам дека како резултат на активностите кои што ги спроведувавме во изминатиот период, ни се зголеми непопуларната статистика, впрочем во неколку наврати ние тоа сме го јавно соопштиле, дека кај оваа борба против ова кривично дело и против семејното насилство, се повеќе очекуваме да се зголемуваат пријавите и бројот на вакви случаи, заради тоа што се повеќе се развива свеста кај населението, кај децата, кај жртвите и се охрабруваат за да ги пријават ваквите кривични дела и ваквите злоупотреби. Така да некаде отприлика околу меѓу 65 и 70 случаеви имаше евидентирано во 2011 година, меѓутоа повторувам, дел од тие случаеви се повторуваат и од 2010 година.
Меѓутоа, дел од експертската јавност предупредува дека на овој начин може да се прекршат човековите права на луѓето кои веќе ја одлежале казната за стореното дело. Тие велат дека треба да се превземат странските искуства за Македонија да не добие тужби пред Судот за човекови права во Страсбур. Точно е дека превенцијата е потребна. Точно е дека треба да се работи на она што значи превенирање од таков криминал. Дали таа работа е доволна од страна на институциите, мислам дека немаме толку време да можеме тоа да го елаборираме. Во секој случај, секој чекор што се превзема, треба да биде чекор кој што е во согласност со националните и со меѓународните стандарди. Овој предлог закон, за кој што се дебатира малце повеќе и во јавноста, опфаќа поголем број на дела од кривичната област, врзани за педофилијата и врзани за сексуалната злоупотреба на малолетните лица. Малце е чудно што еден сегмент или едно кривично дело многу познато и во предходните, да кажам, состојби и сега, и е дело кое што постојано е присутно како криминоген фактор, силувањето, не е земено во предвид. Меѓутоа, еве, тој пропуст да кажеме дека не е проблем и дека може да се надомести. Меѓутоа, за мене е големиот проблем на достапноста на тој регистар. Кој се има право на пристап од една страна и од друга страна заштитата и правото на приватност. Оно што јас можам да го кажам е дека постојат неколку предмети пред Европскиот суд за човекови права, каде што токму пристапот до тој јавен регистар бил предмет на испитување и каде што е утврдувано дека има повреда на приватноста. Значи, прашањето за примена на инструменти за заштита на приватноста во овој предлог закон јас лично не можам да го видам. Искуството од другите земји, колку што мене ми е познато, а има неколку такви земји кои што не знам дали изготвувачот на овој предлог имал во предвид, тоа е Велика Британија, тоа е Република Ирска, тоа е Франција, на некој начин ги го третираат овој проблем и ја имаат во предвид заштитата на таа приватност. Значи, тие регистри не се така јавни, и тие регистри се достапни на оние кои што треба во крајна линија да ја вршат таа превенција. Намерата и целта на овој закон, ако е да и родителите или пошироката јавност знае за постоење на такви лица кои што се осудени за такви кривични дела, не е во согласност со она што значи државна или обврска на државата во превенирање. Тоа е сознание. Тие сознанија можат на друг начин да се добијат и нормално дека родителите во обавување на својата родителска обврска треба да водат сметка. Меѓутоа, секое право на некој начин е врзано со право на друг. Балансот на тие права е нешто кое што треба да се има во предвид и таа пропорционалност со примена на соодветни инструменти е нешто кое што треба да се има во предвид кога ќе се носи овој закон во делот на она што значи приватност. Ваков регистар постои во повеќе светски земји. Најслободно е во Америка, каде секој може да види дали во неговото соседство живее некој педофил. Во Франција, на пример, допир до податоците имаат само надлежните органи. Само една компаративна паралела, баш конкретно околу тој закон, ако може да направиме со другите земји, кои што исто така имаат таков регистар, одсутствува ли нешто кај нас?
Па одсуствува проблема, одсуствува заштитата на таа приватност. Затоа што предлог законот предвидува на некој начин по истекот на изречената казна, како што вели најмалку еднаш годишно, до крајот на нивниот живот, да се пријавуваат кај надлежниот судски орган во место каде живеат и престојуваат. Тоа е, да кажам, еден дел кој што не е врзан за пристапот на јавноста до таа ситуација. Меѓутоа, регистарот како таков е проблем. Кој се има пристап до тој регистар? Е сега, компаративно, во одредени држави, постојат тие инструменти каде што на некој начин ја зачувуваат таа приватност. Значи, не може секој да изврши увид, а може да изврши увид надлежен орган, кој што според нормативите е, да кажам, на некој начин обврзан и во превентивата. Едно од основните начела за работа на државните органи е, да кажам, и транспарентност. Значи, токму за да се чуе тоа пошироко мислење на пошироката стручна јавност, потребно е овој проблем малце по-обширно да се гледа, да се види што е мислењето и да се види, ако сакате, и јуриспруденцијата на Европскиот суд за човекови права. Тамо во тие неколку предмети точно тоа прашање е разработувано и она што јас постојано го велам е, ние сме во можност да се учиме на туѓите грешки. Да не ги правим истите грешки кои што некој ги направил и за таа ситуација има пресуда во која што јасно одредено е кажано што представува повреда на приватност. Став за формирањето на регистарот на педофили има и првата детска амбасада Меѓеши. Тие потенцираат дека сега, како и порано, се залагаат за максимални казни за педофилите. Го поздравуваат отварањето на сајтот за пријавување на педофили, но бараат поголемо вклучување на нивната организација во оваа проблематика. Според последниот извештај на SOS телефонот, SOS линијата за деца и млади при првата детска амбасада во светот Меѓеши, значи телефонот е 0800-122-22, за 2011 моментално го изготвуваме последниот извештај и може да ви кажеме дека конкретно во врска со овој проблем на прекршување на правата на децата имаме 10 пријави, значи за 10 дечиња станува збор, всушност 2% од вкупниот број на дојави. Со овој податок доаѓаме до сознание, сметаме дека децата се уште се плашат да зборуваат за овој проблем, поготово посебно кога станува збор за сексуална злоупотреба во нивниот дом од страна на нивните родители или од страна на некои нивни близки, како и како што сме сведоци во последниот период има доста дојави и во училиштата од страна на од одговорните лица за овие деца. Токму затоа сакаме да ги охрабриме децата да се пројават и да го пријават насилството, затоа што само на тој начин може и да се делува. Во однос на нашата досегашна пракса со ваквите проблеми ни покажува дека сторителите на ваквите кривични дела многу често го повторуваат делото и подлежувањето на казната. Токму затоа сметаме дека треба да се работи повеќе на не само на казнување на сторителот, него и негова ресоцијализација. Значи, работа со сторителите, со стручни лица, значи психотерапевти, психијатри, кои што постојано ќе ги следат сторителите на ваквите дела и сметаме дека државата треба да воведе систем за следење на лицата кои што направиле вакво кривично дело, со цел да се делува превентивно, за да не се повторуваат ваквите случаи. Во однос на казнувањето на сторителите на ваквите дела, сметаме дека Меѓеши смета дека поддржува доживотна казна на затвор, посебно за оние сторители кои што го извршиле делото на посебно громурозен начин или го повторуваат истото дело.
Смитаме дека првата детска амбасада во светот Мијеши смита дека секој вид на информација, дополнителна информација на граѓаните, па дури и на овој ваков начин, преку интернет, оваа интернет страница, е добре дојдена, затоа што ние и со години се обидуваме тоа да го направиме, да ги информираме граѓаните, но да ги информираме граѓаните и да може да знаат каде да се обрадат понатаму, токму поради тоа што ние 20 години обстојуваме и работиме на сите прекршувања на правата на децата, каде што тука спаѓа нели сексуалната злоупотреба. Сметаме дека можеме да помогнеме во формирањето на една ваква страница и со нашите досегашни искуства, и токму поради тоа би било пожелно нашиот телефонски број, значи SOS бројот 0801-2222, да стои на оваа страница, за да може да знаат граѓаните каде да се обрадат. Исто така, сметаме дека постоењето на регистар каде што ќе бидат забележани сторителите на овие кривични дела, би делувал превентивно, значи граѓаните, односно родителите, старателите и наставниците би можеле да бидат упознаени со сторителите на ваквите дела и да знаат како да се ги заштитат децата. Во неодамнешната анализа на 24 вести посветена на педофилијата, психоаналитичарот Сонја Алексик Вуковиќ нагласи дека педофилијата е неизличива појава која не е болест, туку е дел од човечкиот карактер. Таа исто така се согласува дека треба да има некој вид на јавно достапен регистар на педофили. Загрижувачки оно што го кажавте дека педофилијата не може да се лекува. И значи чим не може да се лекува, доаѓаме на крај до казните. Да, единствен начин. Но ако меѓутоа не казната не делува, не. Казната не делува. За жал не. Значи казнувањето не го смалува овој воопшто тој некој страф, еве да кажеме, да имат некаков страф од казна. Не. Значи по излегувањето затвор он не може да биде коригиран психолошки никако. Не, не. Затоа што овде треба, знаете, каква психотераписка некоја аналитичка реконструктивна терапија, ама за да го добиеме човек во психоаналитичка психотерапија која е реконструктивна, треба да има мотив. Он нема мотив. Значи, овие луѓе немаат мотив, затоа што проблемот им е егосинтон. Они не го доживуваат како проблем. Они лично не го доживуваат како проблем. Разбирате, нити има чувство на вина. Тоа ако некој кажува дека они имаат чувство на вина или се кајат, нема врска. Психолошки не е точно. Не. Не, е вака, едноставно да кажеме дека се тоа особи кои се поинфантилни во своите релации и во начинот на кој создаваат релации и во тоа какви им се целите, нели? Меѓутоа реков интелектот не е загрозен, така да они се работи за интелигентни особи да. Кои апсолутно тоа може да го прикриваат, нели? И да се вклопуваат во шемата социјална како тоа треба да изгледа. Тука се работи за одредени слабости на его структурата. Значи, они вообичаено човек кој успеал до крај да го заврши својот развој, основен механизам на одбрана му е потиснувањето. Они немаат можност за потиснување. И гледате, нагоните не им се неутрализирани. Они подлегнуваат на нагоните. Оно што е карактеристично за парафилијата, дека она не може со волја лична да се спречи. Значи, така да и казната, казнувањето исто така не ја смалува можноста за... Не влие казнувањето на овие личности? Не. И лекувањето е не тешко, него е невозможно. Значи, не постои лекување. Значи, кој ни е изборот? Они се неизлечиви, не постои... Па, углавном начин... се неизлечиви. Да, неизлечиви. Мислам, можам тоа баш овака да го кажам. Значи тоа е онака кажано дел од карактерот, едноставно не може да се избрише. Па, пореметувањата на личноста главно се однесуваат значи на карактерни овие особености. Докторке, имаме значи општо е познато дека во Америка педофилите се обележани и дури нивната локација и нивното живење може да се најде на интернет. Секој може да види во дали во нивното соседство живее некој педофил. Така. А оние самите се обврзани да ја сменат. Да ја пријават новата адреса. Мислите дека тоа е добро? Тоа би било добро. Во секој случај сигурно би имало повеќе ефект од ова што сега овдека не може ништо да се направи. Знаете, со тоа да тука би можеле да зборуваме за човечките права и сето тоа. Па таа е главната дилема е во однос на човековите права, дали се нарушуваат или не, но треба да бираме.
Сепак сметам дека една поголема свесност, поголема едукација, поголема информираност, поголем ангажман на семејството и на школскиот систем, менување на односот кон децата, да ги сватиме како личности, не како некои кои манипулираат или сакаат да се извлекуваат, мислам дека би дало подобри ефект. Тоа беше се во вечерашната емисија посветена на педофилијата и на действата на надлежните органи посветени на борбата против неа. Дали надлежните успеваат во тоа оценете сами? Загрижувачки е само што бројот на педофили расте, а дали новите мерки на властите ќе донесат некоја промена останува да се види. Пријатна вечер, останете на оваа фреквенција, наскоро се најновите вести.